Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ако сакаме да кажеме да имаме по-висока медиумска писменост на самото население. Исто тоа на некој начин одговорот завршува. Меѓутоа, јас пак би се вратил на што го реков периодот на пост-вистина кој што го живееме. Односно, за мене сега во овој феномен е поинтересно за анализа колку самиот граѓанин има желба да идентификува вистината. Ние го имавме примерот со бомбите кога што имавме класичен пример на нешто што е вистинито. Индивидуално зависи од човекот дали ќе верува во нези или нема да верува. Така ќе биде со тие онио нјусни или лажни вести за кои се зборува. Ако сака човекот да верува, а по некаква си психолошка природа човекот сака да верува на она што е во соглас со неговите морални начела, убедувања, поглед на свет, нема што тука веќе да му наметуваш на некој начин да ја открива вистината. Така да јас по однос на тоа сум доста резервиран и оставам на секој човек да едноставно во согласно со своето искуство, животно доба, евентуална медиумска писменост ако има и желба на крај крајева да поверува дека тоа што го слуша е вистинито или не, само според некои се негови вредностни системи да процени дали е тоа вистина или не е тоа. Ноќен експрес на канал 77.